Коалиционата врата е отворена и кој сака може да си оди. Види, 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 сине, ти што вика чичко ти Брако. Што бе ва СДС и либералите? Коалициони партнери и то. Е, бе ва, меѓутим, видиш ова сега. Злато, дај бе од сајбата, па ајде па да јаде бе, и ние сме луѓе. Сачекај бе ти, Балце. Чекај да дојдат сите да се собере бе. Еве ти чичиричи, Балце. Уби глад. Еј, ти си чуден човек. И ова. Киро ки го бацил крстот и дали се распаѓа куќата за сите заеднички. Е, дали се распаѓа? Видиш, сине, ти това? Слушаш, дај ти од тоа заго тука, те туку седи, иди молим те тамо, може това све и со запршката евентуално. Тато, зашто се распаѓа коалицијата? Еј, бе, сине, ти па ништо не читаш у весници? Па. Како зашто се распаѓа? Па еве ручекот ти лади, видиш, те го ставив у фрижидер, годинава се распаѓа то све купот. Исто и куќа, ко се згради за сите нас, то треба да се одржава, иначе ќе се распадне. То треба претседник, то куќни совет, све то, сијалици, кабли, инсталација, то треба да се пеѓа. А не това, што е то? Пастрбајлија. Е, фала. Доста бе, па ти цел ден растураш тука, па тебе ли ќе одам? И то. Шкода фелацио да годината. Ти фелацио. Зато што беше то фелацио? Сум ти рекла за политика да не ме прашуваш. Ти па, ба си ти заинтересована. Свашта. И ти земи прочитај некој весник, те туку само това све. И одаково. Лектирата поскупе. Бог да чува што ќе се прави. Биле, овој трети пат доваѓа од сабајле инкасаторот за вода. Па дај му една чаша вода и ти, нека не доваѓа више. Тишина да гледаме вести. Добро вечер. Ги следите Ајде вестите на А1 телевизија во 19 часот. И на стартот на оваа година, актуелна шпекулација да ќе да пукне владината коалиција, на релација социјалдемократи, либерали. Во новогодишните интервјуа, нашиот премиер Црвенковски најави реконструкција на кабинетот. Кај овој Балиов па тој од школа па се заигра фудбал тамо, кој знае што тоа се, и лектирата тамо. Крајно време е либералите да се определат ќе бидат ли сериозен коалиционен партнер и член на Сојузот за Македонија, со почитување на сите. Колку часа има денес? Колку часа има, брати, денес? 6 бе, па ти па. 6. Еве што е. Еве го иде. Еве му то чоколадо. Кај си бе ти до сега, злато, ти, да те чекаме за јадење? У школа. Што? Седи. Те испитава нешто? Да, добив тачка за 4. Како бе за четворче? Видиш што бе тоа? Па ти вака ли ќе го васпитава бе това него? Иди бе ти, пегај тамо, ајде да прочиташ некоја книга. Што? Тато, наставникот рече утре да одиш у школа. Зашто? Не знам. Да не си дигнал некоја џаблија? Не. Како бе? Не бе. Па што е проблемот? Не знам. Да не ти бапнал кец? Не. Кој знае што направил, знаеш ти? Бегај, па ќе ме буркаш, ќе црвенам. Ај, тамо. Видиш, кој знае што, леле, па утре како ќе идам со цел пабе, кој ќе црвени тамо. Уф. Ги испушти дечките од руки. Ајде тамо, сервисај да јадеме. Како ќе заспијам вечер, кој знае зашто ме викат. Бу ги стаиле цревата, направиле кукурек. Изгледа. Коледе, леде, Утре пале дете. Женска главо, види котот ѕвори тамо. Мушка главо, иди отвори ти, то се овие што ги викат такозвани коледари. Иди дај им по еден коштад. Ти бре што си брзлива. Коледе леде, утре пале дете. Му ги извадиле цревата. Е, тоа коледачи да го даде. И одак то. Батка, другачие не ми отвараат. И одак то. Кој си ти? О, ти си касатот БТВ. Па јас сум на тебе љут. Батка, зашто така? Можда не сум те нашол дома? А жиби, оваквото де си ме нашол. Како па дајде овој за струја? А, бегај тамо, хулиган еден. Неваспитаниот од то конкуренцијата. Бит! Добар ден. Добар ден. Вие сте, мислам, вие родителите што ја... Да, вие сте родителот на ова дете во Да, јас сум доктор Паника. Добар ден и то. Здраво. Добар ден. Ај повелите катапете у кабинет ви се по. Хвала. Мислам, немојте уопште да се узбучујте, нема простор уопште да се узбучава, ние онака ве позвавме, знаете. Абе, знаете, ја многу се узнемирив, уствари, ја и сам сакав да дојдам да ви кажам, меѓутим ова, цела вечер не сум спат. И ова баш и на госпоџата и реков ја, не се секира, оно златно дете, сигурно не е ништо страшно. Има еден мал проблем. Наиме, од нему јазикот му е малку прљав, он употребљава, овај, грцизми и србизми и то мене колегиве малку ми забележуваат због то, иначе у суштина нема никаков проблем. Ба не, ја то и на госпоџата и реков, а сигурно не е ништо страшно, ја секако сакав сам да дојдам, мислам и да се упознаеме ние и све. Ба те, детето е супер. Детето е супер, јас сад ќе ви покажам и оценките, тоа е нешто неверојатно, па ти такви капацитети многу ретко сме среќавале у нашата пракса у школите. Него, пред тоа сакам да ве питам, да не се имаме ние некаде случајно упознаето у некоја прилика? Не знам, не. Ја не идам обично на родителски, тоа ја шале ме госпоџата, она. А да не бевте вие у Маврово за дочек на Нова година? Не, не сум бил оваа година. Па ја не бев. Па не се знаеме од тамо, за тоа викам. Да. Да видиме тоа, тоа. Видите, па еве јас сега ќе ви покажам каков капацитетот од, па то све сами петици тука, запалиот толку лепо работи. По што е таа тачка? Ма тоа е една тачкица тука овде. По македонистика? Да, македонистика, али тоа со гумата се избришава и тоа не е проблем. Иначе он е многу амбициозен и многу лепо работи. Па ете, тоа е ова што ви викам, и госпоџата еднаш че излезеше дома, знаете ја колку улагам у негово васпитање и све тоа. Па то еднаш че она уште додека се забавлявме тоа, она, со тие србизмите, и за вака ја да пропаѓам у земја. А знаете колку амбициозен? Па то вака, злато дете од, знае, рецимо, дома која вежба со мене субота, неделя, знае да се два и два четири, меѓутим сматра дека тоа не е доволно и тачка. Така да ве прашам нешто, а вие да не читате вести на телевизија? Ја вести? Боже сачувај, тоа е Лазо, не мешат и други. А Марико го знаете? Марико, како де? Тој рекол, он беше вакво маркетинг што. И па можно таму се знаеме, ние сме колеги, сме се среќавале по симпозиуми. Могуче. Теку да ве замолам, вие таа од телевизија, ако може малку ова за третман за наставниците, за просветните работници, ако ова министеркава да викнете, ако може за контакт една програма за ова и платите ако може. Рачунајте да е тоа завршено, дајте ми само ако сакате име и презиме. Па ја ќе ви дам визит карта моја. А, визит карта, да. Професор Цацко Конопишки, наставник по македонистика. Да не ве збуди малку тоа, визит картата ми е од дуќан, почесто сум таму. Јас се стварно морам да идам на снимање, ми беше драго. Вако, пријатно. Али, извинете, само уште нешто да ве знам. Да? Има по Австралија една сестра. Добро. Па то внучето како ве обожава, па како ве имитира. Ама ја ви кажувам, боле од вас збори. Ме замоли вако, може на касетката испратиме со ова што од емисииве. Иако може тоа, ајде, да нема знакчето, пошто сака да изненади другарчињата. Тоа е најмал проблем, ќе ви пратам помалиот. Леле, хвала пуно. Пријатно, поздравите. Како не? Хвала. Пријатно. Како не? Како не? Нема да ми веруваат дека сум го упознал.